Првичните анализи покажале дека животот во услови на карантин и рестрикции за движење на граѓаните од почетокот на пандемијата со COVID-19 предизвикал пораст на насилството во земјава, рече Министерката за труд и социјална политика. Првите три месеци кога како влада презедовме мерки во облик на рестриктивно ограничено движење, карантински мерки, насилството беше зголемено за некој процент според првичните анализи меѓу 8 и 10 проценти. Заложбите за препознавање и отстранување на можноста за пораст на насилството и конкретната заштита и подршка на жените жртви се преточени во предлог закон за спречување и заштита од насилство врз жените и семејното насилство кој владата го усвои. Законот за чија изработка стојат експерти и невладиниот сектор е дел од акцискиот план за спроведување на Истанбулската конвенција, ратификувана кај нас во декември 2017 година. Тој предвидува надлежните институции во постапката природово базирано насилство врз жените и семејно насилство да постапат брзо и со внимание кон жртвата со цел нејзина заштита и реинтеграција во системот, вели Шахпаска. Судот има обврска веднаш, а најдоцна во рок од 24 часа по приемот на предлогот од Министерството за внатрешни работи и полицискиот извештај, без да одржи рочиште, да одлучи за изрекување на итна мерка за заштита, односно отстранување на сторителот од домот и забрана за приближување до домот. Жртвата има право да поднесе тужба пред граѓански суд за утврдување на одговорност за непостапување со должно внимание од страна на надлежните институции. Товарот за докажување е на институцијата и на лицето кое не постапило по законот, а жртвите се ослободени од судските трошоци во постапката, дополни министерката.